Така. Од денеска функцијата градоначалник на општина Пехчево ја презеде новиот градоначалник, Драги Тренчовски. Пред примопредавањето на функцијата, тој најави ревизија на досегашното работење на општина Пехчево. Пред се мора да има ревизија, ревизија бидејќи ние пред граѓаните мора да излегнеме со точни податоци, податоци кои во каква состојба ја наследуваме општина Пехчево. Сакам да кажам дека на овие избори не победи политичка опција, победија пред се граѓаните на општина Пехчево и како така ќе работиме во иднина за сите граѓани на општина Пехчево без разлика на политичка, верска или било каква друга определба. Тренчовски сепак во своите први чекори како градоначалник ги најави новите мерки за вработување во Пехчево и задржување на младите во малата малешевска општина. Им нудам отворена и услужна општина за сите граѓани на општина Пехчево. Пред се мораме да се фокусираме, бидејќи имаме поразителен факт дека во последните неколку години во прво оделение имаме само 14 првачиња, имаме масовно иселување на младата популација и тоа говори фактот што во последните години за прв пат во општина Пехчево има под 5000 жители, што значи има иселено над 650 млади лица. Досегашниот градоначалник Игор Поповски му ја честиташе на Тренчовски победата на локалните избори. Па јас би сакал најпрвин да се заблагодарам на соработката на тимот што работеше со мене овие 4 години и да им честитам за добро спроведените проекти. Потоа би сакал да се заблагодарам на сите гласачи кои ме поддржаа и повторно на овие избори. Секако, сакам да му честитам на новиот градоначалник за изборот, нека продолжи на истиот начин како што досега работевме, секако може и подобро. Општинската изборна комисија денеска им ги додели уверенијата и на советниците во Општинскиот совет. Изборите поминаа најфер и најдемократски. Ние излеговме пред граѓаните со нашата програма и стоиме зад сите проекти и се образуваме дека ќе се залагаме за транспарентна, услужна општина за секој граѓанин на општина Пехчево. Пехчево по 17 години добива локална власт предводена од СДСМ и мнозинство во советот или шест советници, наспроти пет од ВМРО-ДПМНЕ. Тренчовски освои 1680 гласови, наспроти Поповски кој ја доби довербата од 1359 гласачи.